вечер на сите. Се наоѓаме во бизнис инкубаторот во Берово, каде што треба за половина час да започне концертот на групата Штекица од Берово, насловен Сина вечер, каде што ќе имаат можност сите кои што ќе присуствуваат да се потсетат на убавите плави вечери кои што на времето се одржуваа во нашиот град. Се врши тонска проба на групата Штекица, а како гости оваа вечер ги очекуваме пријателите на групата Штекица, како Марко Жигмановик, Ленче и Горан Кукич, тука е и господинот Алачки, кој е исто така член на групата Штекица, и каде што ќе се потсетиме на прекрасните екс-ју хитови кои што на времето претставуваа големи и прекрасни хитови за забава на сите малешевци и насекаде во поранешна Југославија. Навистина прекрасен настан. Ќе се обидеме сега да запрашаме некој од организаторите за овој настан, за да ни каже поточно од каде оваа идеја. Па очекуваме вечерва да биде сѐ во знакот на групата Штекица и нивните хитови, да се забавуваме и да се дружиме, бидејќи на Берово тоа му е повеќе од потребно. Токму така, еве со нас е фронтменот на групата Штекица, господинот Ванчо Димовски. Еве, вечерва сме присутни, што туку не започнал прекрасниот настан, насловен Сина вечер. Да ни кажете, господине Ванчо, еве како фронтмен на групата Штекица, од каде оваа прекрасна идеја, и која е целта на овој настан? Овака, за фронтмен не сум баш фронтмен, бидејќи Маријан е фронтмен, уште од мали нозе има некакви така амбиции да биде водач и добро му оди. А па идејата, Сината вечер беше нешто прекрасно во нашо време. Сега не можам да ви ја кажам целата еуфорија што настануваше кога се организираа сините вечери. Таа сина вечер е крстена Сина вечер затоа што беше поинаква од сите други игранки. Имаше некој шмек, значи тука се организираа рулет балови, се организираа лотари, се организираа, девојките бираат партнери од друга маса, други друштва и така. Целиот тој шмек остана во сите наши генерации да го паметиме додека сме живи. Така, кажете ни што можат, еве, беровчани, малешевци, сите присутни кои што ќе бидат тука да слушат од вас и кои сѐ гости ќе присуствуваат, ваши пријатели. Па вака, на плакатата веќе пишуваше. Гости ни се пред сѐ пријателот од Суботица Марко Жигмановиќ, кој што со игра на судбината некако ни стана многу близок. Ние гостуваме кај него, тој доаѓа кај нас во Берово. Еве и оваа година се надеваме ќе одиме во Суботица. Исто така Ленче и Горан Кукиќ, нашите познати естрадни уметници, така ни стана блиски. Овде настапува како гостин и Кристијан Димовски, мојот син. И се надевам дека, ете, еве, ја користам можноста да им изразам голема благодарност што дојдоа да го подобрат, целиот овој настан и да допринесат убаво да се чувствуваме сите. Ви благодариме и се надеваме на добра забава оваа вечер. Секако, секако. Благодарам, благодарам. Еве, како што можевте да слушнете од Ванчо Димовски, член на групата Штекица, претходно го најавивме фронтмен, па и така е и секогаш, но ќе биде весело оваа вечер, сѐ во знакот на забавата. Полека луѓето пристигнуваат овде и се надеваме дека ќе поминеме добра вечер овде во бизнис инкубаторот во Берово, каде што ваков концерт мислам дека се одржува за прв пат. Ќе се потрудиме да ги повикаме и другите учесници и артисти за да ги запрашаме некое прашање. тука сме со познатиот лик, Марко Жигмановиќ, кој ќе биде гостин на овој концерт на групата Штекица, па еве да го запрашаме на кратко. Марко, ти си позната телевизиска фаца и артист. Да ни кажеш како го оценуваш овој настан, од каде пријателство со групата Штекица и дали прв пат сте во Берово? Evo, bit ću što kraći, dobro večer svim gledaocima i veliki pozdrav iz Vojvodine, iz Subotice, iz Srbije. Sve je krenulo preko Gorana i Lenče Kukić, gde smo se upoznali u emisiji u Beogradu i to prijateljstvo je onda se nastavilo preko Gorana Alačkog, pa preko Gorana Alačkog grupa Štekice i postali smo stvarno veliki prijatelji i vrlo rado dolazim. Ja mislim da sam sad već treći, četvrti put u Berovu, u Vladimirovu. Nastupao sam prošlo leto na trgu, kada je bilo na svečanosti, tako da ja mislim da će mi sad ovo biti drugi nastup u Berovu i super se osjećamo, vrlo smo, ovaj, oduševljeni gostoprimstvom, inače makedonsko gostoprimstvo je stvarno nemerljivo i savršeno. I hvala na dobrodošlici. Добро, ви благодариме толку се. Океј. Е, тако. Тоа беше Марко Жигмановиќ, како што можевте да слушнете, повеќе пати доаѓа во Берово и се гаји едно пријателство помеѓу него и групата Штекица, како и Ленче, Горан Кукиќ, тука и Горан Алачки. Ќе се претстави оваа вечер како гости на групата Штекица, па веруваме дека ќе биде сѐ во најдобар ред и ќе се забавуваме сите. Повелете, дојдете. Настанот започнува за пола час. И така.